Последните 5 минути пред да заврши школската година се и најдолгите 5 минути во светот. Сериозно, цели планети се срушија и изградија, па дури за помалку време. А и часовников мислам некако дека е расипан. Видете само колку споро се движат стрелките. Ајде бе, па зашто ова некој не го поправи? А и не дека дежурните имаат што нешто попаметно да прават. Чекај, чекај, дали... Само што видов како една стрелка се помести наназад. Не, конечно, една минута помина. Ох, последните 4 минути пред да заврши школската година се и најдолгите 4 минути во светот. Сериозно.